Родовишките основци се вклучуваат во проект за меѓуетничка интеграција во образованието. Општина Радовиш, заедно со УСАИД и Основното училиште подпишаа меморандум за соработка. Соработката што е предмет на меморандумот има за цел да го дефинира партнерството на Обштината, училиштето и проектот на УСАИД за меѓуетничката интеграција на младите во образованието во насока на реновирање на училиштето. Во престојниот период, отворениот простор од училишната зграда на Централното училиште ќе се адаптира во училница и ќе се набават печки на палети за загревање на училниците во 4 подрачни училишта во населба Раклиш, селото Бучим, селото Парналија и селото Тополница. Градоначалникот на Обштина Радовиш Герасим Конзулов ја истакна заложбата на Обштината за подобрување на условите во сите училишта. Заедно со училиштата, Обштината ќе учествува во опремување на новата училница и реконструкција на оградата во Централното и подрачното училиште во село Парналија. Воедно градоначалникот ја изрази посветеноста на Обштината да обезбеди поддршка за училиштето и заедницата за подобрување на меѓуетничка кохезија и за промовирање на граѓанската култура и демократско однесување на младите. Инаку проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција на младите во образованието опфаќа три компоненти. Јакнење на меѓуетничката кохезија во образовниот систем, заекнување на граѓанската култура и основање на младите на ниво на училиште и заедницата, како и стимул за училиштата, односно реновирање.